Почитувани, во соработка со Град Скопје, во изминатиот и тековниот период се одвиваат постојани интензивни активности за реконструкција на сообраќајници во општина Ѓорче Петров. Во текот е реконструкција на коловозот на дел од улицата Ѓорче Петров во должина околу 1500 метри, со што ќе се подобри сообраќајот на една од најфреквентните улици во овој дел од градот. По долго време се реконструира западниот влез на нашиот град. Се очекува градежните работи на оваа улица да завршат пред почеток на новата учебна година. Претходно Град Скопје во општина Ѓорче Петров интервенираше и на улиците Исаја Мажовски, Панко Брашнаров, како и три крака на улицата Лука Геров. Градската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов, и општинската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Александар Нумовски, остануваат целосно фокусирани на развојот на унапредување на инфраструктурата и во општината Ѓорче Петров. Градиме по план, преку конкретни мерки и активности, секојдневно работиме во интерес на граѓаните и ги подобруваме секојдневните услови за живот.